Како што се менуваат сезоните, така и крадците ги насочуваат своите активности, па главно ноќено и преку ден оперираат по полињето во штарниците и градините. Повеќе земјоделци есенва се пожалија дека непознати аргати им го обрале пиперот, модрите патлижини, зелката, па дури и компирите. Се краде и по во штарници. А сега па моментално сезоната на дрвата во обезна. Значи јас имам врат цело порта комши таму. Па лично на мене портата што ми е извадена со се и однесена и не поврат. Има многу крадаце што наваѓат. Што наваѓат телевизори, железо продаваат они. Имам малото лом да правија, дуќаните се скршија. Слушаме дека има, па до сега чувам Господ нема. Чули сме дека крадат, а не сум ги видел. Што најде се? Нема и још, ама не знам. Кочанчани денови се жалат дека не удара гревното дрво кое се краде од дворни места и подруми. Велат дека крадците се опремени со комбиња и други возила, дека доаѓаат во групи од по неколку минути, действуваат брзо и нечујно се заминуваат. Нивната дрскост е толку нагласена што влегуваат во подруми од каде крадат ракија, зимница и секакви други вредни предмети. Со изговор дека собират пластични шишиња или старо железо, тие преку ден лесно влегуваат во дворните места, наблюдуваат што има и како најлесно да дојдат, ноќе и се заминуваат со скроен план. Освен во градот, оперираат и во селата, каде голем број куќи немаат огради околу дворните места, што им ја поедноставува работата. Полицијата е во постојана потрага по организирани групи поединци, при што се откриваат, фаќаат и приведуваат сторители на провални и други кражби, меѓутоа поради организираноста и опременоста на крадците, на поголем дел од нив тешко им се влегува во трага.